Бидејќи точно е дека Гоце Делчев во писмото до Никола Малешевски кажува дека е бугарин. И за бугарскиот народ пишува, нели, да цитирам, бугарското племе, ние сме дел од бугарското племе, и дека тие поделби меѓу тој народ доведува до тоа да бидат во таква ситуација во тоа време, во 903. И тука ние не можеме да го негираме тоа. Неспорна историска вистина е. Сите што имаат малку сознание од тој историски период, е дека Гоце Делчев се изјаснува како бугарин. У Македонија историографијата беше во функција на градење на нацијата. И никој во Македонија не опонираше на ставовите на нашите историчари. Никој. Тие има слобода во бирањето на документите. Има друга мисија. Има друга мисија, така. И тука ние треба малку да погледнеме по-храбро кон тоа. Сега не треба да се плашиме, нема комплекса, помала само, така е, ако погледнеме по-храбро на тоа, ние ќе си ја зголемиме самодовербата. Да, тоа е пат по кој нашата нација е изградена и ние од тоа не треба да се плашиме. Таа нација е изградена, имало во минатото, во градењето на таа нација некои работи кои не биле во ред во однос на академската наука, во однос на некои прашања кои биле или тргани на страна или селективно бирани, и на документи имало правење и на фалсификати, и тоа треба се каже. На место бугарин пишува македонец, некои од историчарите пишувале така. Пријателска Бугарија испрати многу пријателски пораки дека и мисли добро на Македонија. Ние сме братски народ, ние сме исти народ. Идентитета на Кръстю Мисирков, как трябва да бъде определен? Той е българин? Идентитетът е, той е българин, очигледно. Гоце Делчев, защо се превърна так в такъв предмет на спор, след като самия той се самоопределя като българин? Тоа е точно, тој се определил како българин, тоа е така, не може да се порекне неговата българско национално чувство, се разбира. Какъв компромис треба да се намери, за да не налага България вето на европейската интеграция на Северна Македония? Македонската страна треба да се соочи со објективната историска вистина на начин на кој што објасни сега. Целата објективна историска вистина кажува да, дека ние сме биле еден народ. Може ли со сигурност да се смета дека првото име на таа организација, кај што ние сега го славиме како национален празник 23. октомври, е Българо-Македонско Одрински револуционерни комитет? Дали тоа можеме да го сметаме како официален став? Тука нема никакви дилеми. Денеска ние имаме документи, а во своја време за таа работа јас напишав текст 1965 година, и тој е објавен во гласникот на Институтот за национална историја, на него немаше никаков приговор. И тоа е првата информација воопшто објавена во историографијата на територијата на Македонија, па ако сакате на територијата на Бугарија, во која се говори дека првото име документирано на Македонската национална революционна организација или на ВМРО или на ТМРО е Българо-Македоно-Одринска революционна организација. Например, не е спорно дека Делчев се декларирал како бугарин. Тоа не е спорно. Да. Фактите го говорат, а документите го говорат тоа. Да не заборавиме и не може да избегнеме дека во социализмот кај нас одредени историски факти и настани личности беа представувани во едно светло согласно тогашната официјална политика на таа држава. Еве, имаше добар пример овде во вашиот прилог за Солунската гимназија во Солун, каде што учеле Гоце Делчев и сите останати наши револуционери. Кај настаја е Солунската гимназија, Машката гимназија, Солунската машка гимназија, но во суштина тоа е Бугарска гимназија. Значи, тоа е образовна институција, постојат архиви и документи. Плашејки се дека ако ја именуваме како Бугарска гимназија, тоа ќе ни го загрози нашиот етнички идентитет, тој избор е цензуриран во нашата историографија.